Сметаме дека треба да ги подржиме и ние како граѓанска организација која се бори за заштита на правата на децата и вие како медиуми, како наши партнери, да им дадеме шанса да добре нивниот глас до надлежните и се надевам дека ќе приспитаат нивната одлука и дека навистина ќе вратат сузе кај децата со кои емотивно се врзале и имаат благородни, пријатни и чувства на подршка кон вистинскиот психофизички правилен раствој на нивните деца. Тие ја доверили целата доверба кон воспитувачката Сузе и си ја сакаат да се врати назад.